А во првиот круг граѓаните не толку масовно излегоа и дадоа поддршката на сите три кандидати. Во вториот круг влеговме јас и актуелниот градоначалник Стево Пивковски. Денес очекувам дека помасовно граѓаните ќе одлучат да донесат промени и живот во Могила. Што е она што не што и недостасува на општина Могила? На општина Могила во главно ја недостасува патна инфраструктура, тоа асфалтирање на улици, водовод, канализација, осветлување, сите оние основни банални потреби што треба да ги задоволиме во секое населено место. Што да очекуваат граѓаните доколку денеска ја добијат поддршката од вас, доколку станете идниот градоначалник на општина Могила? Граѓаните треба да очекуваат многу поубави работи, промени во општината, општината ќе отвориме за сите и да очекуваат домакинско, одговорно и контролирано работење во општината на градоначалникот и на општинската администрација. Кои се вашите информации од општинската, од штабовите кои што располагате, значи како се одбива денеска гласањето, дали има притисоци врз граѓаните? До овој момент единствено на избирачко место во населено место Добрушево имаме притисок врз член на Обштинска изборна комисија партиски од СДСМ, меѓутоа влезено е во записник, додека во сите 22-23 избирачки места се е во ред.